Врз основа на член 161 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, ве известувам дека веднаш преминуваме на третото читање по предлогот на законот. Преминуваме на гласање. Ве потсетувам дека врз основа на точка 2 од амандманот 10 на Уставот на Република Македонија и член 11 став 3 од Законот за Комитетот за односите меѓу заедниците, овој закон се донесува со мнозинство гласови од присутните пратеници, при што мора да има мнозинство гласови од присутните пратеници кои припаѓаат на заедниците кои не се мнозинство во Република Македонија. Предлогот на законот во целина го ставам на гласање, ве повикувам да гласам. Вкупно гласаа 76 пратеници, од нив за предлогот на законот гласаа 67, воздржани нема, 9 против. Ги молам пратениците кои припаѓаат на заедниците кои не се мнозинство во Република Македонија да се произнесат по предлогот на законот. Ве повикувам да гласам. Вкупно гласаа 25 пратеника, од нив за предлогот на законот гласаа 20, воздржани нема, 5 против. Констатирам дека Собранието го донесе законот за изменување и дополнување на Законот за високото образование. 16-та, 17-та, 18-та, 19-та и 20-та точка ќе бидат гледани штом се создадат деловнички можности. Тука ја прекинувам седницата, продолжуваме утре во 12 часот со истава оваа седница. Ви благодарам.